Со убедливи 6:0 екипата на Делчевска Брегалница ја совлада екипата на Карбенци во рамки на првиот натпревар од пролетниот дел во третолигашката фудбалска лига Исток. По два погодоци во екипата на Брегалница од Делчево постигнаа Дарко Пешовски и Енсар Сулеймани, додека поеднаш во листата на стрелците се запишаа Игор Жежовски и Ненат Енгевски. Сена се одличен натпревар во Делчево во кој домакините заслужено славеа, додека гостите со ваквата игра не може да се надеваат на добри резултати и грчевито ќе се борат за обстанок во продолжението од сезоната.